Драги ученици, и ние со кратко видео се вклучуваме во предизвикот приготвување здрава ужинка. Погледнете ја постапката, а потоа ќе ви го приложиме и алгоритмот според кој ги извршувавме постапките. Како што веќе видовте, имавме приготвено намирници од кои ја направивме ужинката. Две парчиња леб од интегрално брашно, две парчиња кашкавал, варено и сечкано јајце, сечкани маслинки и чинија врз која ја подготвувавме ужинката. Алгоритмот оди вака. Го земаме првото парче леб. Го ставаме врз чинијата првото парче леб. Го земаме второто парче леб. Врз чинијата го ставаме и второто парче леб. Земаме парче кашкавал. Го ставаме кашкавалот врз првото парче леб. Земаме уште едно парче кашкавал. Го ставаме кашкавалот врз второто парче леб. Земаме едно парче од вареното јајце. Го ставаме јајцето врз кашкавалот од првото лепче. Земаме уште едно парче од вареното јајце. Го ставаме јајцето врз кашкавалот од второто лепче. Земаме уште едно парче од вареното јајце. Го ставаме парчето јајце крај второто парче јајце на второто лепче. Земаме едно парче маслинка. Го ставаме врз едната жолчка на лепчето, каде има две парчиња јајце. Земаме уште едно парче маслинка. Го ставаме врз жолчката на другото јајце од истото лепче. И ете едноставна, здрава и вкусна ужина. А сега, ако добро го следевте видеото и алгоритмот што ви го прочитав, тогаш сигурно ја откривте и грешката која е скриена во алгоритмот. Ако истата ја откриете, можете да ни ја кажете запишувајќи ја во коментарите за видеото. Ви благодариме што не гледавте.